Промовиран дигиталниот паметен споменик со ликот на Григор Паличев, споменикот ги вкрстува вештачката интелигенција и виртуелната реалност во уникатно футуристичко искуство за граѓаните и посетителите на Охрид. Заврши овогодинешните археолошки доистражувања на локалитетот Плажник, со кој се истражи просторот на досно-античкиот плаштат кој е работен од камени плочи и мозаик. Нема потврден случај со мајмунски сипаници во државава, суспектниот пациент од Кичевската болница е во добра здравствена состојба и со уредни лабораториски резултати, а дадена е препорака за тестирање, соопшти денеска Министерството за здравство. Грчка вечер со звуците на лирата и театарската представа Балкан Бордело вечерва на Охридско лето. Времето утре предпладне сончево со мала до умерена облачност, попладне нестабилно со дошт, температура во интервал од 16 до 27 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.